Системот на годишна програма треба да се напушти и моделот ние веќе го скицировме. Идејата е националните установи да имаат резервиран буџет, да речеме за 3 години, кој што секоја година конкретно ќе се дефинира врз база на стратешките планови на самите институции и тие би ги преговарале надвор од некаков формален повик, тие програми со Министерството. Би требало да имаат автономија, затоа што предпоставуваме дека тие програми ќе бидат прво од уметничките раководители, од програмските совети, од управниот одбор прочешлувани, а Министерството за култура би ги гледало согласно нивните, согласно генералните политики, дали се во согласност или не се. Затоа што сега имаме ситуација да решението често пати се остава и на самата комисија. Институциите знаат да поднесат многу апликации, некогаш во измерено финансиски со исти средства колку што и целата програма во дејноста и на тој начин одговорноста ја префарлуваат во голема мера кај комисијата. Комисијата од 3 или 5 члена нема доволно информации да направи селекција, а честопати, повторно велам, критиките и кон таа селекција паѓаат врз грбот на комисијата наместо на институциите.